Почитувани, секојаш кога во државата се случуваат процеси важни за иднината, Христијан Мицкоски е на спротивната страна на историјата, од интересот на граѓаните, без основно чувство на државност. Остваривме стратешки интерес поставен уште од независноста, почеток на преговори со Европската Унија, со заштитен македонски идентитет, со македонски јазик во Унијата. Наместо конструктивност во име на граѓаните и доброто на државата, Мицкоски заедно со Апасиев застана против членството во Европската Унија. Видовме деструктивност, ширење невистини, туркање на насилства, обиди за крвави сценарија. Нема никаква промена во ВМРО-ДПМН, тоа е истата стара криминална партија со која се уште управува Никола Груевски. Тоа се потврди и овие денови. Христијан Мицкоски повторно замина за Будимпешта, очигледно по нови насоки од Никола Груевски. Овој пат за новата фарса, барањето за референдум, кое што е само за внатрешна употреба во ВМРО-ДПМН и кое нема никаква поддршка ниту од опозицијските партии. Мицкоски и Апасиев се изолирани во делувањето против европскиот пат на земјата. Дури и високи западни дипломати од Европската Унија имаат сериозни критики за деструктивното однесување на ВМРО-ДПМН. Ги наведуваат туркањето на насилствата, крвавите сценарија на антиевропските протести, лагите, навредите, палењето документи во Собраниската сала. Но и на домашната политичка сцена се изолирани Мицкоски и Апасиев. Пропадна сите нивни лаги. Нема никаква бугаризација, не постои асимилација. Напротив, почнавме преговори со Европската Унија со македонски јазик, без додавки и фусноти и заштитен идентитет. Се потврди дека антиевропската коалиција ВМРО-ДПМН и Левица свесно ги лажат граѓаните, ги злоупотребуваат. Мицкоски и пратениците од неговата партија не смогнаа достоинство ниту да дебатираат во Македонското собрание, ниту пак да гласаат против. Побегнаа. Северна Македонија ги започна преговорите со Европската Унија и ова е нова ера за нашите граѓани која носи бројни придобивки. Мицкоски заедно со коалицијскиот партнер Левица останува на погрешната страна на историјата. Нивните обиди да го спречат напредокот на земјата пропаднаа. СДСМ заедно со граѓаните нема да дозволи нови блокади, продолжуваме на патот кон Европската Унија, македонската иднина е европска. Ви благодарам.